Почитувани пред неколку денови донесен е законот со кој на ранливите категории ќе им се доделат 6.000 денари како дел од антикризните мерки од четвртиот пакет на мерки. Станува збор за околу 26 милиони евра кои ќе им бидат распределени на околу 300.000 граѓани на нивните трансакцијски сметки, а кои ќе бидат наменети за купување домашни производи. Финансиската поддршка се однесува на пасивните паратели на работа, корисниците на пензија во висина 15.000 денари, самохрани родители, уметници кои под посебни услови можат да добијат финансиска поддршка. За прв пат, меѓуопштинските центри за социјална работа ќе бидат вклучени во утврдување на статутот на самохраните родители, за потоа да можат да го остварат правото за добивање на финансиска поддршка. За тоа, на каков начин ќе биде вклучен меѓуопштинскиот центар за социјална работа Прилеп, разговараме со Дејан Тошевски, директор на центарот. Добар ден, ви посакуваме и убав ден. Добар ден и од мене. Што значи ова? Прв пат меѓуопштинските центри ќе бидат вклучени во утврдување на статусот на самохраните родители и на каков начин ќе бидете вклучени? Што е она што граѓаните треба да го достават до вас за да можат да остварат право за добивање на финансиска поддршка? Видете, согласно Законот за финансиска поддршка на граѓани со низок доход, корисници на пензија, корисници на право на социјална сигурност на стари лица, млади лица, самохрани родители, деца без родители и родителска грижа, уметници и други лица кои вршат дејност во културата, филмски работници и естрадни уметници, како корисници на финансиска поддршка од страна на државата во висина од 6.000 денари, се предвидени и самохраните родители. Во нашата држава нема регистар на самохрани родители и од таја причина при изготвувањето на законот е утврдено дека самохраните родители се должни да поднесат барање во рок од 10 дена од денот на излегување на законот во Службен весник, односно во рок од 10 дена од 7 декември, значи од 7 до 17 декември, самохраните родители се должни да поднесат барање до надлежниот центар за социјална работа, кој понатаму го утврдува статусот на самохран родител и не им одговара на барањето на понесителите, односно на самохраните родители, туку составува список на вакви корисници, односно на самохрани родители, и истиот е должен на 10-тиот ден да го испрати до Министерството за труд и социјална политика, кој понатаму ќе го проследи до владата за да се утврди конечниот список на корисници на оваа мерка по основ на статус самохран родител. Приклучна документација кон барањето, кое го имаме изготвено истото, може да се подигне во просториите на Центарот за социјална работа во Прилеп. Потребно е самохраните родители да го докажат статусот со документ. Извод од матична книга на родените на децата, извод од матична книга на умрените доколку едниот од родителите е починат. Доколку родителот, односно тоа е најчесто таткото, не е пишан во изводот од матична книга на родените, доволно е само изводот од матична книга на родените на детето и на мајката. Потврда за издржување на казна затвор на еден од родителите, потврда за привремена спреченост поради лекување, решение за одземање на родителското право и слични документи со кои истите ќе покажат дека се самохрани родители. Апелирам за да не се прави забуна, значи родителите кај кои е доверено детето со пресуда не се самохрани родители, бидејќи другиот правата и обврските и кај другиот родител согласно законот за семејство и понатаму продолжуваат. Значи да не се доведеме до ситуација каде што ќе имаме наплив на барања од сите родители каде што има развод на брак, бидејќи разводот на брак не представува самохран родител, туку родителските и права и должности и понатаму и покрај самиот развод продолжуваат еднакво на двајцата родители. Тоа значи дека лично треба да дојдат оние кои што сакаат да остварат право за финансиска поддршка. Рековте дека од 7 декември започна доставувањето на барањата. Ќе трае 10 дена, заклучно 17 декември. Дали до сега веќе започна прилепчани и од околните општини каде што вие имате надлежност да доаѓаат? Каков е интересот до сега? Веќе се започнати, имаме поднесено барања.
Сепак, затоа и го искористивме и вашиот медиум, како еден локален медиум кој е обществено одговорен, се со цел да ги запознаеме граѓаните со најновата мерка, бидејќи роковите се кратки, само 10 дена трае можноста. Се надеваме дека сите самохрани родители кои се наоѓаат на територијата на Прилеп, општина Прилеп, Долнени и Кривогаштани, ќе поднесат барање до надлежниот центар, а ние навремено истото ќе одговориме до Министерството за труд и социјална политика согласно насоките кои им се дадени. Доколку имаат некои забелешки, дали ќе можат да реагираат оние кои што сметаат дека еве му е прекршено правото и дека не успеале во настојувањето? Така, согласно законот, од моментот на објавувањето на официјалната база на податоци на kupuvamdomashno.gov.mk, во рокот 3 дена, лицата имаат право со матичниот број да се проверат дали го остварили правото на финансиска поддршка согласно овој закон и доколку истите не се наоѓаат на тој список, а сметаат дека ги исполнуваат правата, имаат право да поднесат приговор и понатаму владата во постапка уредена согласно процедурите за постапување ќе утврди дали лицето ги исполнувало критериумите или не. Сепак кажувам, значи на поднесените барања ние како Центар за социјална работа нема да одговараме на барателите, туку статусот утврден на самохран родител, списокот го испраќаме во Министерството за труд и социјална политика, затоа кажувам да не очекуваат дека барателите ќе добијат повратен одговор со уверение дека истите се со статус на самохран родител. Рековте дека државата нема регистар за самохрани родители, воедно и вие како меѓуопштински центар, дали со остварување на ова право ќе се направи една таква можност за и државата и општините поотделно и по региони како што вие делувате како меѓуопштински центри да имате таков регистар со видите, ова мерка? Овие кризни состојби укажуваат на некои недостатоци во самиот систем на функционирање. Се надевам дека со ова ќе се отворат процесите за креирање не само на вакви регистри, не само на регистар на самохрани родители, од причина што ете, во ваква една кризна состојба, многу полесно ќе беше на владата да ја спроведи мерката за исплата на самохран родител, доколку постоеше официјален регистар на самохрани родители, но сепак, еве, и најдено е некое решение со кое сметам дека ниту еден самохран родител кој смета, значи сепак оставаме дека секој е негова лична волја дали ќе поднесе барање за утврдување на таков статус и да искористи оваа мерка, секој кој смета дека треба да ги искористи овие средства, а е самохран родител, ниту еден нема да остани надвор од помошта на државата. Затоа во овој момент ова е едно од најдобрите решенија кое е најдено. Центрите за социјална работа имаат најголем контакт со социјално ранливи категории на граѓани и мислам дека имаат и кадровски потенцијал да одговорат брзо и навремено на ваквите барања. Вие како Центар за социјална работа учествувате во мировните постапки при развод. Дали во ова време на пандемија, кога семејствата се соочуваат со зголемени социјални ризици, се зголемува или се намалува бројот на разводи во регионов? Колку семејствата се компактни во ова тешко време? Бидејќи рековме, немаме регистар за самохрани родители, но во секој случај вие имате податоци и врз база на тие податоци, можете ли да ми одговорите на ова? Колку семејствата се компактни во ова време на пандемија? Дали се зголемува или намалува бројот на разводи? Така, Центарот за социјална работа покрај генералниот закон, односно главниот закон по кој постапува законот за социјална заштита, има голем број на јавни овластувања кои му се пренесени согласно другите закони. Еден од јавните овластувања е спроведувањето на мировната постапка која ни е доверена согласно Законот за семејството. Можам да кажам согласно статистиката со која располагаме дека бројот на мировни постапки, односно на тужби за развод на брак доставени до центарот, односно се доставуваат само оние тужби каде што има малолетни деца, се движи моментално некаде располагаме за од 1.1.2020 до сега за 80 нови барања, односно 80 постапки во кои постапувал Центарот за социјална работа,
Што можам да кажам дека се движи во границите на просекот за изминатите години. Во многу пати имам кажано да ние како институција во еден даден момент, кога се затвори населението, кога беа мерките на карантин, се направи една обшта паника. Населението не знаеше дали му следува еднократна парична помош, дали е семејно насилство, се пријавуваа меѓу себе брачните другари или родители со деца за разговарање со висок тон, за навреди, кои не секоја пријава е семејно насилство, или, ајде, бракоразводните постапки завршуваат или со развод, или се помируваат брачните другари, но кај семејното насилство е малце по-специфична категорија, и реално треба и да се утврди, па и жртвата да не злоупотребува и да не излези на крај, наместо жртвата да е жртва, туку насилникот во семејството. Значи, сепак е една посложена и по-комплексна материја. Ние како центар при првиот наплив на пријави за семејно насилство правевме на стратегија како да постапуваме понатаму. За наша среќа со завршувањето на карантините и на затворањето на семејства на граѓаните во домот, некако се релаксираа, се олабавија и состојбата и самата состојба на стрес кај народот, и можам да кажам дека имаме дури некоја состојба на стагнација во дадениот момент, како во постапките мировните за развод на брак, односно за нашата улога е на помирување на брачните другари, а кај семејното насилство е заштита на жртвата во семејството, можам да кажам дека имаме некој просек како што е изминатите години. За среќа не ескалира состојбата, навремено се олабавија мерките, и мислам дека сето тоа допринесе да не заглавиме како едно општество во подлабока некоја општествена криза. Поврзано со четвртиот пакет на мерки и помош, каде што е вклучена категоријата самохрани родители, рековте и уште еднаш да потенцираме дека разведените родители не се и самохрани родители. Така ли? Согласно законот за семејство и покрај со разводот на брак се разведува бракот на двајцата брачни другари. Не се разведуваат децата. Родителското право и обврска продолжува на двајцата родители поденакво и понатаму. Со тоа што со доделувањето на децата кај едниот од родителите се дава едно ниво на повисока одговорност на кај тој родител, но сепак обврските и правата за видување со малолетните деца, за плаќање на издршка како е еден вид на обврска, продолжува и понатаму. Значи, другиот родител учествува во улогата на воспитување и издржување на децата. Затоа и во самите пресуди стои на делумно чување, воспитување и издржување. Значи, сепак улогата и на другиот родител и понатаму продолжува. Како што кажав, се разведува бракот на брачните другари, не се разведуваат децата. На крајот од разговорот, уште еднаш да потенцираме до кога е крајниот рок, до кога оние кои што сакаат да побараат државна финансиска поддршка како самохрани родители треба да дојдат до меѓуопштинскиот центар за социјална работа и што треба со себе да понесат за тоа барање да биде комплетирано. Значи, како што кажав, последен ден за поднесување на барање за утврдување на статус на самохран родител е 17 декември. Барањето го има како формулар во Центарот за социјална работа. Покрај тоа, родителите треба да се должни да го носат со себе доказ со кој докажуваат дека е самохран родител. Значи, доколку едниот од родителите не е упишан во извотот од матичната книга на родените на детето, доволно е извод од матична книга на родени на детето и извод од матична книга на родени на родителот. Доколку е на долготрајно лекување, на подолготрајно лекување, потврда од соодветната здравствена установа во која се наоѓа родителот, доколку е на издржување на казна затвор, потврда дека е на издржување казна затвор, доколку му е одземено родителското право, доказ, односно решение од надлежен суд со кој е извршено одземањето на родителското право, и на таков начин ние како центар понатаму ќе можеме да го утврдиме статусот на самохран родител. Ги замолувам подносителите на барањето да донесат комплетна документација, затоа што се работи за краток рок,
во кој што ние на последниот ден сме должни да одговориме до Министерството за истото навремено да може понатаму информацијата да ја проследи до влада, за да може навремено да има исплата на соодветната мерка. Значи, нема да можеме во толку краток рок ниту ние да прибавиме дополнителна документација од други надлежни институции, ниту да ја контактираме странката за да го дополнува барањето, како што кажа. Покрај барањето да докажат, да донесат соодветен доказ со кој се докажува дека родителот е единствен останен. Ако е починат другиот родител, извод од матична книга на умрените, тој да го изоставим да го кажа. Ви благодарам за разговорот, се надевам дека оние кои што се заинтересирани ќе го испочитуваат рокот до 17. декември да ја достават комплетната документација до вас како Меѓуопштински Центар за социјална работа. Благодарам, господине Тошевски. Благодарам и до вас, што како медиум излегувате секогаш во пресвет за информирање на граѓаните.